СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ и денеска повторно во клинч. Етнички поделби во науката и евроинтеграциите, теми за партиски кавги. Седум години СДС и ДУИ ја потонаа државата во криминал и корупција. Судството има доверба од 2%, а устите им беа полни со Европската Унија. Од Европската Унија со СДС и ДУИ Македонија не виде ништо. Од насмеаниот Заев во владиниот авион со лажниот датум до денес, Македонија само назадува и има нови кочници. Партијата која зборуваше дека ги затворила сите прашања со соседите, наеднаш го создаде најголемото. СДС свесно ја блокираше Македонија, иако беа предупредувани да не го прават тоа. СДС и ДУИ без консензус прифатија обврски кои сега се пречка и допрва треба да се надминуваат. Категорично сме против формирање на паралелна академија за науки и уметности, затоа што тоа значи етнизација на наука и создавање етнички институции, наместо институции за сите граѓани. Она што го промовира Влен служи единствено на намерите за поттикнување на поделби кои носат огромна штета за граѓаните и нашето мултиетничко општество. Оваа идеја недвосмислено беше и претходно отфрлена од актуелните академци од причина што МАНУ е и треба да остане институција во која членуваат реномирани научници од сите етнички заедници, стои во денешното соопштение на СДСМ.